Почитувани, централната и локалната власт во Охрид ја потценија интелигенцијата на граѓаните. Тие при очи го прават народот слеп, па го убедуваат дека едва на прсти се бројат дивоградбите во Охрид, поради која што е загрозен статусот на градот во УНЕСКО. Дали кога бројат на прсти, ја бројат и дивоградбата кај чинарот во собственост на советникот во општината Охрид Нефи Усеини. Нормите за градење се јасни кога станува збор за вакви дивоградби каква што е дивоградбата на Усеини, која што власта во Охрид, но и централната власт ја толерираат. Законот во член 244а вели дека, цитирам, тој што гради или изведува градба или врши надзор над градба без одобрение за градење или спротивно од одобрение за градење издадено од надлежен орган, ќе се казни со затвор од 3 до 8 години. Доколку надлежниот орган издаде одобрение за градење спротивно на законот или не издаде одобрение за градење, односно не го одбие барањето за градење во соодветниот рок, пропишан во член 59 од законот, одговорното, односно службеното лице подлежи на кривична одговорност согласно кривичниот закон. Продолжуваме. Градоначалникот на Охрид и локалната власт, наместо да постапуваат според законот за градење и да ја урнат дивоградбата, се играат мајтап со јавноста и ги оставаат бизнис партиските интереси пред интересите на граѓаните. Тоа веќе е очигледно, бидејќи речиси половина година не се постапува, ниту кога дивоградбата беше во зачеток, ниту денес, кога дивоградбата се претвори во дел од угостителски објект од кој што некој дебело заработува. Затоа јавно прашуваме, дали градоначалникот Георгиевски, освен политичкиот, има и материјален интерес од оваа дивоградба? Дали локалната власт и градоначалникот кривично ќе го гонат советникот Нефи Усеини за оваа дивоградба? Дали градоначалникот Георгиевски е свесен дека заради непостапувањето и тој лично станува соучесник во ова прекршување на законот и самиот може да биде кривично гонет? Јавноста и во случајот со дивоградбата во Охрид јасно гледа дека оваа криминална власт нема абер од почитување на законите. За нив власта е само гола политичка алатка за личен бенефит и ништо повеќе од тоа. Прекршувањето на законот, едноставно кажано, е криминал и затоа мора да има кривична одговорност. А ако сега се чувствуваат комотни заштитени, треба да знаат дека ќе дојде време кога обвинителството ќе биде ослободено од канџите на Зоран Заев и сите ќе одговараат. Тоа време брзо ќе дојде. Ви благодарам за вниманието.